А она што сега ќе следи, ќе биде разговор во нашето студио. Мојата драга колешка Искра, да, веќе темата ја гледаме, меѓутоа, кога зборуваме на оваа тема, навистина треба да имаме голема свест, ние жените, навреме секогаш да ги извршиме сите оние можни прегледи кога станува збор за дојката или рак на дојка, дијагноза ќе зборуваме, за третманот и превенција, со оглед на тоа дека октомври месец е токму за будење на свеста, нели, за редовни прегледи. Искра, добро утро уште еднаш до тебе и до гостинката. Слободанка, ти кажам, прв пат прозборувам сега ова утро и едвај чекав да кажам нешто. Така. Инаку, Слободанка, не знам дали паметиш, токму на оваа тема заедно бевме всушност на преглед последен пат, кога бевме на систематски. На систематскиот преглед. Така што не мора во октомври да ни текне тоа да се прави, нели? Токму така, да. На секои 6 месеци, јас мислам дека би требало да бидат редовните прегледи, зависно од тоа што имаме и што. Секој пациент е приказна сама за себе, нели, би можело да одат прегледите еднаш годишно ехо, на 2 години ехо и мамографија, доколку пациентката нема некои други ризик фактори или патологии кои што треба да ги следиме на почесто. Така, повелете. Да, доктор Изабела Божиновска е нашата денешна гостинка, специјалист по радиологија од Аџибадем Сестина. Добро ви утро. Добро утро, ви благодарам многу на поканата. За прв пат во нашето студио, се надевам дека ќе ви биде пријатно и дека повторно ќе ни дојдете. Така. Кога зборуваме сега за рак на дојката, сосема логично е прво да ве запрашам што е тоа, што претставува, каков вид на рак е ова? Така. Значи, ракот претставува малигна болест која што е најчеста кај жените, опфаќа некаде околу 30% од малигнитетите кај женската популација и е во особено голем пораст во последно и на глобално ниво и кај нас во Македонија. Пикот на појавување од 45-та до 55-та година, но за жал сѐ повеќе го среќаваме и кај жени под 40-тата година, па дури и под 30-тата година, така да веќе возрасна граница нема. Инаку претставува абнормален раст на клетки и размножување кои формираат една туморска маса која што се разликува од оние бенигни промени по тоа што може, нели, да метастазира. Може да даде метастази првенствено во аксиларната регија, но исто така и далечни метастази хематогено во далечни органи, најчесто белите дробови, скелетот, мозокот и така натаму. Е, сега, нели, што е важно? Важни се овие емисии, овие апели во текот на, најчесто во текот на месец октомври, како месец посветен кон борбата со ракот на дојка, да им дадеме до важност на овие редовни превентивни прегледи, бидејќи иако ракот на дојка е чест, сепак може, доколку го фатиме во оние рани фази, не само да се лекува успешно, туку и комплетно да се излекува и пациентката да го врати оној нормален квалитет на живот како што го имала пред болеста. Да, тоа е и целта. Да, тоа е и целта. Кои се причинителите, како што се нарекуваат ризик фактори? Така, значи нема една конкретна причина, постојат неколку ризик фактори кои што ги асоцираме со карциномот на дојка, околу 20-тина проценти е онаа генетска предиспозиција, значи ако жената има двајца или повеќе сродници во својата фамилија, да кажеме мајка, баба, тетка и слично, има зголемен ризик да појави карцином на дојка, но не мора да значи. Не убаво наследство се види, така да го речеме. Да, за жал, да. Исто така, бидејќи, нели, дојката не е статичен орган, таа реагира на сите оние хормонални промени во телото, така и она долготрајна употреба на хормони, да кажем, или пак инвитро стимулација, исто така имаат влијание и го зголемуваат ризикот од појава на карцином и сите оние лоши животни навики од типот на пушење, алкохола и самото аерозагадување. Морам тука да ве потпрашам, бидејќи ние ја делиме таа судбина многу рано да стануваме и недостаток на сон, дали спаѓа тука во ризик фактор? Па, ако ви предизвикува некаков вид на стрес, да, бидејќи стресот си има влијание врз тоа. Рековте дека за жал во последниот период е во подем, во пораст. Зошто, на што се должи тоа? На неквалитетниот начин на живот? Неквалитетниот начин на живот, да, пак ќе спомнам аерозагадувањето, исто така и употребата на хормони и сѐ она што се вика живот. Кои се оние рани, овде постојат рани знаци? Има некои... Не, баш за жал, значи може да не постојат рани знаци, пациентката да го носи карциномот во себе, но да нема никакви евидентни знаци или симптоми, заради тоа и се апелите да се прават редовни прегледи кај пациенти, без разлика дали тие имаат некаков симптом или не. А инаку симптоми кои што се поврзани со, да, симптоми кои што се поврзани со карцином на дојка се, значи, пациентката може да почувствува некаква грутка, може да почувствува некаква асиметрија во градите, вовлеченост на брадавицата, некаков вид на исцедок од брадавицата, било да е крвав или слузав исцедок, задебелување на кожата на градата, како ја нарекуваат, како кора од портокал. Кај одредени инфламаторни карциноми може да има зголемување на целата дојка, таа да е црвена, воспалена, инфламирана, болна, и кај Пеџетова болест исто така може да биде инволвирана брадавицата, значи на неа да има крусти, љушпички и од неа да истекува крвав секрет. Но честопати, бидејќи ги препорачувате тие така наречени самопрегледи, знаете да не излажат некогаш симптомите, знаеме некогаш да ни се причини нешто што нема. Исклучителна важност е да ги стекнеме во навика, затоа што жена што прави самопреглед и ќе и текне да дојде и на преглед кај доктор, инаку треба и уште од... Како правилно да го направиме тој самопреглед? Така. Значи, се прави во две етапи. Првата етапа е наблюдување, значи може и пред огледало да се прави, да ги анализираме дојките, дали гледаме некое вовлекување, како што кажав, на брадавицата, некое испакнување, некоја асиметрија. А вториот дел е палпација. Значи, со врвовите на вториот и третиот прст со јагодиците го палпираме целото поле на дојката, исто и аксилите, се до градната коска. Десната дојка со левата рака, левата дојка со десната рака. И, значи, ако заприметиме било каква грутка или нешто што го немало претходниот месец, тогаш треба да се јавиме порано на преглед. Она што е важно е и кога се прави самопреглед. Значи, не кога нас ќе ни текне, туку треба да се прави по завршување на менструалното крварење. Значи, 2 до 3 дена по завршување на менструалното крварење, а не пред да добиеме, бидејќи тогаш, нели, градите се и поосетливи, понабрекнати, може и некои лажни топчиња, грутки да почувствуваме. А како вие го диагностицирате? Како ние го, значи, кога ќе дојде кај нас пациентка на преглед, ние првенствено започнуваме со анамнеза. Земаме анамнеза, дали има фамилна историја пациентката, дали има некој ризик фактори и слично, па преминуваме и ние исто на инспекција, на палпација. Користиме различни диагностички методи, при што најважно ни е ултразвукот и мамографијата. Тие ни се првенствени методи кои ги препорачуваме како превентивни прегледи. Ултразвукот користи ултразвучни зраци и можеме да го користиме буквално кај секоја пациентка, бидејќи нема штетно ионизирачко зрачење, може да се користи кај бремени и кај доелки и се препорачуваат превентивните прегледи да се прават еднаш годишно со ултразвук, освен ако имаме некои процеси кои што ги следиме, да кажеме фиброаденоми, па треба да го правиме на 6 месеци. Мамографијата користи рентген зраци и ни помага да добиеме слика на градите, при што кај нас се користи дигитална мамографија. Ја добиваме сликата на голем екран, можеме да зумираме, да ја едитираме сликата, да обрнеме внимание на најмали детали, при што таа ни помага особено во детекција на тие калцификати, ние што често ги спомнуваме, и тие калцификати може да ни бидат ран знак за појава на карцином. Мамографијата ја правиме од 36-тата до 40-тата година, но некогаш знаеме да правиме мамографија и пред 36-тата година. На пример, доколку пациентката имала мајка која што имала карцином на дојка на 40 години, ќе започнеме кај таа пациентка да правиме мамографија уште од 30-тата година. Така да секој пристап, секој пациент е различен и пристапот е индивидуален. До сега зборувавме за жените, но може ли и кај мажите да се јави рак на дојка? Да, иако е многу, многу поретко, сепак треба да се знае дека карциномот на дојка може да се појави и кај машката популација. Така да, доколку почувствуваат некаков симптом од типот на грутка, некаков секрет или нешто што ги вознемирува, треба и тие да се јават на преглед и кај нив би биле направени истите дијагностички процедури како и кај жените. Значи, и ехо може да се направи, мамографија може да се направи и понатаму, ако треба, биопсија и слично. Зборуваме општо за ракот на дојка, но претпоставувам дека постојат типови, подтипови, што е она најважното што треба секој еден од нас да го знае? Значи, има повеќе патохистолошки подтипови на карциноми, од дуктален до лобуларен до медуларен и различни имиња кои што ние си ги знаеме, нели, тие се одредуваат врз основа на патохистолошката анализа. Значи, кога ние ќе увидиме некоја промена што ни е сомнителна, било на ултразвук, било на мамографија, треба да ја докажеме. А докажувањето иде со биопсија. Значи, се зема материјал, се зема примерок од таа промена и се праќа на патохистолошка анализа за патологот да ни го каже името на карциномот. Исто така, друга поделба на карциномите во однос на нивната диференцираност, значи дали се добро диференцирани или лошо диференцирани, односно во однос на нивната агресивност. И исто така имаме одредени испитувања во однос на хормон рецепторите кои што ги содржат, значи дали се естроген позитивни рецептори, прогестерон или HER2 позитивни, а тие ни помагаат за понатамошната терапија и правење на стратегија за понатамошен третман кон тој карцином. Е, сега, откако ќе се дијагностицира, каков е третманот, односно, што се нуди современата медицина како третман? Исто и третманот е индивидуализиран, значи во зависност од сите овие резултати што ние како радиолози ќе му ги дадеме на хирургот и на онкологот, значи ние правиме еден предоперативен стејџинг, се нарекува тоа, колкав е туморот, каде се наоѓа, дали се зафатени аксиларните лимфни јазли, дали е позади брадавка, од страна, значи има различни пристапи, исто така и наодите од патологот, се тоа се зема во предвид и се одлучува каков ќе биде понатамошниот третман. Најчесто е хируршки третман, почетниот третман, при што имаме интервенции од типот на лампектомија, штедливи интервенции кога се вади само еден дел од градата, квадрантектомија, или пак радикална мастектомија кога се вади целата града заедно со лимфните јазли. Сега материјалот повторно се праќа на патологија, се прават сите дополнителни исследувања и во зависност и од стадиумот, дали има далечни метастази и слично, се продолжува на дополнителни третмани, било да е тоа хормонална терапија, било да е зрачна терапија или пак хемотерапија, биолошка терапија и така натаму. Сега, за самиот крај да не подоткриете нешто, ако може, своевидна ексклузива, со оглед на тоа што неодамна се вративте од Валенција, не на прошетка, туку научен состанок, од Аџибадем Систина бевте пратени таму и сега да видиме кои се најновите сознанија. Токму на оваа тема бевте, така? Да, имавме чест да бидеме претставници од Аџибадем Систина заедно со доктор на медицински науки Маја Стојчевска Чапова и да учествуваме на низа работилници и предавања кои што беа организирани од врвни професионалци во таа област, можам да кажам. Особено акцент беше ставен на апдејтирање на тој BI-RADS лексикон. Тоа е нешто што го користиме ние за издавање на рапорти, да може сите радиолози било каде и да сме, да си комуницираме меѓу себе и се разбира сите тие апдејти ние ќе ги да си разменувате? Да, сите тие апдејти ние ќе ги примениме во нашата пракса и ќе ги усовршиме нашите извештаи. Значи, напредува медицината, напредува и во однос на дијагностиката на карциномот на дојка, но и во однос на третманот, се помалку интервентни, се помалку интервенции, се повеќе на штедливи интервенции се иде. Третманот исто така и во однос на онколошкиот дел е унапреден, меѓутоа можам да кажам дека е чест да се работи во Аџибадем Систина, бидејќи сме рамо до рамо со врвни светски болници кои што користат, значи, апаратура како нашата, која обезбедува врвен квалитет. И она што е многу важно е дека имаме мултидисциплинарен пристап, односно комуникација помеѓу сите наши тимови, од патолози до радиолози, до онколози, хирурзи, па дури и реконструктивна хирургија. Да, и морам да ви кажам дека како пациенти ни е утешително што знаеме дека напредува медицината, но добро е што ги следиме тие трендови, сите светски трендови. Така, да. Јас многу ви благодарам и да ве прашам дали ќе ни дојдете пак. Се разбира, да. Одлично. Слободанка, гледам дека внимателно слушаше, дали нешто пропуштивме? Многу, многу внимателно, навистина слушав, затоа што сите нас жените ова не засега и текако. Меѓутоа, јас само накратко би сакала за цистите, околу цистите, и мислам дека тоа не го споменавме, затоа што, нели, ислушав се. Колку тие можат да станат проблематични доколку не ги контролираме? Значи, честа состојба се, значи не кажувам болест, тоа е се состојба на градите поради која што пациентките доаѓаат на преглед, затоа што цистите се и најчесто причина за појава на болка во градите и пациентките чувствуваат таа болка, се загрижени, доаѓаат на преглед, прашуваат колку ги има цисти, колкави се и слично, меѓутоа цистите не се болест, не ни е битно колкави се, она што ни е важно е внатре во нив да нема некој субстрат. Иначе самите цисти не се проблем и не треба нешто специјално да ги третираме. Да дигаме паника околу тоа. И да, заклучок, доколку и немаме симптоми, можеме да ја имаме, не дај Боже, болеста, и затоа на време прегледи. Редовни прегледи, како што ќе ни налага нашиот доктор, обавезно барем еднаш годишно ехо, на 2 години мамографија и ехо. Клучот е на време да се открие. На време, така. Ви благодарам многу. Ви благодарам и на вас. И она што сега во продолжение ќе следи, јас сум сигурна дека од овој разговор, еве, сите припаднички на понежниот пол многу добро знаеме кога треба да одиме на контроли, редовни контроли, затоа што сите доктори, верувајте, велат се што е на време може да се излечи, да се превентира.